Неодамна од печат излезе збирката Самодиви, епохално издание кое во себе содржи близу 280 страници поезија пишувана од жени, од преродбата до денес. За суштината, содржината и вредноста на ова дело зборуваме со Лјуљана Величковска, една од приредувачите на оваа збирка заедно со поетот Славе Ѓорѓо Димовски. Ви благодариме што прифативте да бидете дел од ова интервју. Благодарам за поканата. Која е приказната на Самодиви? Приказната на Самодиви е приказна стара, да речеме, некои 5-6 години. Именно кога го планиравме 30-тото издание на Поетска ноќ во Верестово, веќе размислувавме на што ќе биде посветен следниот јубилеј, односно 35-тото издание. Имајќи предвид дека поетесите, односно поезијата пишувана од жени, низ годините наназад и во рамки на фестивалот, но и воопшто во рамки на книжевната сцена во Македонија, беше значајно занемарено, па дури и истиснато на некој начин, одлучивме да направиме една промена, да исправиме една мала неправда и да го посветиме јубилејното издание на поезијата пишувана од жени, но исто така и да оставиме една трајна трага од тоа случување, односно да објавиме една книга која што ќе ги собере сите поетеси наназад, значи од 19-тиот век, од современичките на Прличев, односно од првите авторски песни, пишувани од жени авторки, до ден денес кога ги имаме најновите и најмладите поетеси кои што нели допрва ветуваат една убава и светла иднина за македонската книжевност. Што содржи оваа збирка и каков беше процесот на одбирање на песните кои што ќе бидат содржани во неа? Ова панорама содржи поезија од 114 поетеси. Имавме идеја да бидат отприлика околу 100, но како што работевме, како што читавме, како што истражувавме и така натаму, едноставно сметавме дека за среќа не има многу повеќе, значи авторки жени, особено последните години, чие што писмо, чие што трага, чие што поезија не смее да биде занемарена и исклучена. А сепак станува збор за една панорама, значи не за антологиски избор, туку за панорама, што подразбира нели поширок еден избор и преглед на тоа што се случувало и што се случува на книжевната сцена, имајќи предвид дека се работи нели за жени авторки, така што ја затворивме оваа книга конечно со таа бројка од 114 поетеси. Како што споменав, значи од времето на преродбата имаме Депа Каваева, да речеме, имаме Даница Ручега, која што исто така позната, но има многу други авторки, чии што имиња може би некој и за прв пат ке ги сретне во едно печатено издание, до најмладите кои што се родени во 2000-тите. Што едно вакво дело представува за нашата книжевност? Ова би рекла дека е навистина значајно дело за нашата книжевност, особено, како што споменав, заради тоа што македонската книжевност во минатото значајно малку простор отстапуваше за авторките. Ако земаме предвид дека пред 20-тина години имавме, да речеме, само една жена издавач во Македонија, ретко беа застапени во жиријата кои што доделуваа книжевни награди, уште поредко добиваа книжевни награди и така натаму, ретко присуствуваа на разни поетки читања, книжевни средби и слично. Сега таа слика е многу поинаква, смената, рамноправни се жените на сцената, дури ми се чини дека и доминираат последниве години. Тоа може да се види на вистина и по нивното присуство на поетските фестивали, и по објавените книги и така натаму. Многу статистички податоци го тврдат ова, што многу нарадува и мене и нели приредувач Славе Ѓорѓо Димовски, затоа што имавме на вистина многу работа за да составиме оваа книга. И сметам дека оваа книга баш заради фактот што опфаќа еден период од некои 150-ти на години, дури до кај 200, не знам сега точно, треба да преброиме колка временски интервал практично е опфатен со овие стихови. Книгата нуди еден преглед кој што за научниците, за книжевните научници би била можеби и некоја податлива како податливо четиво за да можат да простудираат малку и да направат анализи и компарација за тоа како се пишувало и на кои теми се пишувало и стилски и оно што е денес актуелно на книжевната сцена, но и за самиот развој на поезијата, на македонската поезија, па дури е исклучено развојот на поезијата пишувана од жени. Бидејќи имавте директен увид во песните што се нели содржани, дали има разлика во темите што се пишувани тогаш и денес?
Апсолутно, да. Практично не само жените авторки, општо авторите, поетите пишуваат за времето во кое што творат. Најчесто тоа е нешто што не инспирира или кое што не потикнува да дадеме некое наше гледање на реалноста. Така што зависно од реалноста во која што твореле, тоа се отсликува во нивната поезија. Но честопати имаме и да речеме доста рефлексивна поезија која што е безвременска. Спознавањето на себе си, љубовните чувства и така натаму не се разликуваат значајно од тоа што било пред 150 години, тоа што денес го чувствуваме како луѓе, практично. Видеш, забележа во книгата стихови од вас, како вие лично ја доживувате оваа книга? Добро, јас морам секако да се вклучам во оваа книга затоа што сум дел од сцената и нели работам во таа насока, сум поет исто така покрај сите други улоги што ги имам. Имам едно чувство дека правам нешто, да речеме, од жена за жени и се радувам што можам да бидам тука за моите колешки авторки, што можам да овозможам да бидат собрани сите на едно место, на едно купче во овие 280 страници, а уште повеќе им се радувам на промоциите што ни се случија и на она на поетска ноќ во Велестово и на таа што се случи во градската библиотека Браќа Миладиновци во Скопје, така што практично имавме можност да слушнеме отприлика некои 30 авторки од застапените 114 во книгата и тоа е нешто што ми причинува големо задоволство. Ги споменавте промоциите, посебно онаа во Велестово. Што се случуваше таму, бидејќи слушнавме дека е надминат бројот на посетители? Така, рекорден број посетители имавме годинава за ова издание. Практично околу 400 луѓе дојдоа на настанот, што за културен настан е воопшто голема бројка, за книжевен настан уште по голема бројка, а пак ако земеме предвид дека станува збор за настан што се одржува во рурална средина, во едно село на планина на 1000 метри надморска височина, навистина сме пресрекни што толку многу луѓе одлучија да дојдат да присуствуваат на настанот и да ги поддржат овие авторки, чие што представување беше во фокусот на јубилејното издание. И особено сме срекни за тоа што и гостите од странство се заминаа со многу убави впечатоци и имаа можност и тие да читаат пред толку многу број на публика. Еве ни предстои уште еден голем поетски настан, тоа е Скопскиот поетски фестивал, третото издание. Так. Течат подготовките, а вие сте дел од организацијата. Што да очекувам? Очекувате богата програма, навистина многу настани имаме, има и преднастани на самиот фестивал, кои што ќе овозможат еден настан за младите, односно за најмладите, да речеме, од 16 до 25 годишна возраст. Тоа е одскочна даска, веќе е популарен кај младите како настан и за кој што се пријавија годинава дури 54 млади поети и поетиси, значајно повеќе значи од првото издание. Понатаму ќе имаме можности преку издавачката куќа ПНВ публикации да ги представиме гостите од странство, чии што збирки се претходно издадени на македонски јазик, па ќе може публиката поотблиску да ги запознае авторите, ќе дискутираме заедно и со преведувачите, значи за целиот тој процес на значењето на книжевниот препев и донесувањето на една поетика на друг јазик. И сите тие предизвици околу сето тоа, но им се радуваме особено на главните настани, на главните поетски читања. На 27-ми ќе биде главното отворање на фестивалот во Младинскиот културен центар. Тогаш ќе имаме една тема воздух, ветер, дишење е темата која што имаме годинава, една еколошка порака која што мислам дека е значајна за нашиот град. И нели од низ перспектива на поетите опфатена таа тема. Ќе имаме и музичка придружба додека читаат, надувачки инструменти согласно темата што имаме. Но исто така ќе представиме и она антологија за која што веќе се говореше доста во јавноста, антологијата на младите поети, ново раѓање на зборот, приредена од Весна Мојсова Чепишевска и Иван Антоновски. Таа антологија ја представивме и на Поетска ноќ во Велестово, и на Струшките вечери на поезијата, и реда на младите да им се даде простори на Скопскиот поетски фестивал. Исто така планираме изложба, планираме работилница за креативно пишување која што ќе одржи Имануел Ливсуд, кој што е поет и универзитетски професор од Малта. Ќе имаме гости од Хрватска, од Малта како што споменав Ливсуд, од Данска, од Србија, од Франција, така што навистина убава програма и навистина прекрасна поезија ќе можат да слушнат сите заинтересирани за поезија овој пат. Меѓу сите овие локални ангажмани и активности, што да очекуваме, кои се идните планови и ангажмани надвор, може би? Да, последува едно моје гостување на фестивал во Истанбул. Таму гостувам како уредник во фелошип програмата, тоа е ИТЕФ, еден голем и значаен фестивал.
што ќе вроди нели со нови искуства и се надевам и со нови соработки со агенцијата Калам со која што соработуваме и која што го организира, понатаму следуваат уште неколку книжевни промоции до крајот на годинава во рамки нели на ПНВ публикации како уредник и се надевам ќе најдам време да поработам на свои текстови. Со среќа во тој дел. Имајќи предвид дека сте директно инволвирана во сите овие поетисувања кај нас, каква е ситуацијата со поезијата, особено во делот со младите, колкав е интересот и какви се инвестициите во нив? Значајно голем е интересот кај младите за поезијата, за поетските фестивали и воопшто за поетските настани, често се тука дури и во улога само на публика, а не како учесници, но се јавуваат и како учесници, се интересираат, пишуваат, постојано добивам ракописи што нели треба да се разгледаат, да се уредат и потенцијално да се објават или пак да им се дадат насоки на младите како да го подобрат нели тоа што го пишуваат и тоа што ги окупира. Така што многу се радувам за тоа и сметам дека брзо напредуваат и брзо ги стигнуваат и повозрасните. Практично, да речеме, 20 годишниците денес рамо до рамо читаат со луѓе кои што се веќе зрели и етаблирани автори на поетската сцена. Така што нивната поетика е доволно зрела и доволно силна и впечатлива и не само на нашата книжевна сцена дома, туку дел од нив веќе се присутни на интернационални поетски фестивали надвор од земјата. Така што особено многу им се радувам на младите и едва и чекам да видам што се следува. Колку се чита во Македонија поезија и доколку не доволно, како можеме да се инспирираме за истото? Постои една група читатели која што не е така мала, ако се земе предвид нели колку жители имаме во нашата земја, но исто така сметам дека секогаш може да биде подобро. И особено има една група читатели на која што би се обратила, а тоа е група кои што луѓе кои што сепак читаат книги, но велат не читаме поезија. На тие луѓе би им порачала да присуствуваат на повеќето настани кои што се случуваат, еве на Скопскиот поетски фестивал кој што следува, за да им покажеме на некој начин дека поезијата е толку едно широко поле и ако мислите дека не читате поезија, тоа е само заради тоа што не сте открили вистинската за себе. Постои поезија која што ќе допре до вас, поезија која што ќе ве инспирира, која што ќе ја препознаете како своја и тогаш мислам дека ќе доживеат овие читатели едно откровение, може би да го наречам, и ќе сватат дека ако се читатели, тогаш не треба да бидат прибирливи во однос на жанрот или на книжевниот вид што го читаат. Туку дека постои многу простор и во поезијата да најдат разноликост и да го најдат оно што тие го бараат кога читаат. Јулијана, честитки уште еднаш за збирката, со успех на настаните што предстојат и многу благодарам за присуството на ова интервју. Ви благодарам вам за поканата.